Марија е веќе подготвен и незиниот соговорник Жарко Ивановиќ, технички директор вели при јавното претпријатие Водовод и канализација, една секогаш актуелна тема. Веројатно, кога станува збор за културата, треба да научиме и да живееме во станови. Во Скопската фекална и атмосферска мрежа се фрлаат секаков вид на отпадоци. Сведоци сме и самите, нели, живеејќи во стан толку години, дека често ни се случува во Доводжија да викаме токму заради тоа што некој од соседите, па можеби понекогаш и ние сме подзаборавиле на таа култура, што значи да се фрли отпадок во фекалната нели мрежа. Марија, доколку се слушаме, второ добро утро и повели. Добро утро и до тебе, Кате. Токму така секогаш актуелна тема, а всушност темата е дека честопати многумина од нашите сограѓани оној отпад кој што треба правилно да се одлага во корпата за отпадоци. Всушност тие отпадоци ги фрлаат во ВЦ школката, односно во самата канализација, при што може да создаде голем проблем. Токму оваа тема за тоа дали се работи всушност за немарност или пак култура и каков проблем може да се создаде од ова несоодветно одлагање на отпадоците, разговарам ова утро со Жарко Ивановиќ, технички директор при јавното претпријатие Водовод и канализација. Најпрвен добро утро и драго ми е што сте дел од нашата емисија. Добро утро и за гледачите на Телма. Дали се работи за некултура, немарност или недоволна едукација? Веројатно е комбинација од сите три. Ние секогаш делуваме со едукативни кампањи кон корисниците, се обидуваме да објасниме кои се проблемите со кои се соочуваме и да превенираме да не се случуваат. Пред се би сакал да објаснам дека канализациониот систем е склоп на цевки и други елементи, шахти, пумпени станици, кои како целина функционира за одведување на отпадните води од корисниците. Значи, во градот Скопје постојат сепаратни фекален канализационен систем и атмосферски канализационен систем. За да имаат вашите гледачи представа за што се работи, значи во Скопје постојат околу 800 км фекални канализациони цевки, 330 км атмосферски цевки и околу 50.000 шахти кои се предмет на одржување. Од овие сите елементи на канализациониот систем, еден дел се елементи кои припаѓаат во надлежност на корисникот, тоа е приклучната цевка и приклучните шахти. Најчесто запушувањето се случува токму во тие делови од системот. Системот кој е во надлежност на претпријатието редовно се одржува, меѓутоа и тука се случува запушување, ние редовно интервенираме и ги отстрануваме. А за останатиот дел, кој е во надлежност на корисниците, можеме да кажеме дека има голем број на проблеми, корисниците кај нас редовно се обраќаат, ние интервенираме и ги отстрануваме. Што се случува поточно? Годишно имаме околу 5000 интервенции, каде се вршело отпушување на разни материјали. Што е тоа што наоѓаме во канализационите цевки? Е многу интересно. Можеме да кажеме дека се наоѓаат отпадоци од градежен шут, парчиња камен, парчиња асфалт, облека, остатоци од храна, сезонски се истура туршија, зелки, други остатоци од храна. Сето тоа не е наменето да влезе во канализациониот систем и затоа настануваат проблеми. Значи, посебно да нагласиме дека влажните марамчиња кои се во денешно време популарни не им е место да влезат во канализациониот систем. Тука треба да се испуштаат отпадните води, водите од домаќинството, но не и цврстиот отпад. Има ли некој отпад кој прави најмногу проблем, да кажем? Најтежок проблем и хроничен се влажните марамици. Тие се и тешки за отстранување и често се случува да се фрлаат во тоалетните шолји. Исто така за нас тешки за работа се кабастите материјали, големи камења, парчиња од асфалт кои се фрлаат во самите шахти на улиците. Иве напоменавте дека имате многобројни повици за да се реши тој проблем, но дали честопати се случува граѓаните кога имаат таков проблем да преземат мерки во своји раце и дополнително да создадат поголем проблем? Така, како што ви кажав, приклучните цевки се во надлежност на самите корисници и трошокот за нивно чистење се го сносат корисниците. Веројатно има причина зашто тие се побидуваат сами да го
отстранат проблемот, меѓутоа многу често не успеваат и повторно се јавуваат кај нас. Нашите стручни екипи со соодветен алат и со својата експертиза ги отстрануваат проблемите. Би апелирале да не се обидуваат сами да отстрануваат, нека се обратат во нашето предпријатие, во контакт центарот, ние стоиме на располагање да ги пружиме услугите кои им се потребни на граѓаните. Предпоставувам, може го знаете напамет бројот, односно контактот за да се јават граѓаните кои се соочуваат со овој проблем? Така, телефонскиот број на контакт центарот 30 73 010. Тој се наоѓа на сите сметки кои ги испорачуваме кон нашите корисници и работи 24 часа за сите потреби на корисниците. Покрај овој отпад кој го напоменавме, сакам да напоменеме, односно да прикажеме дали е тоа голем проблем. Многумина од оние кои што живеат во куќи, атмосферската вода, односно водата од самите кровови, ја насочуваат во фекалната канализација. Каков проблем создава тој и дали е голем проблем? Така, и тоа е убаво сте нотирале дека тоа се случува. Морам да кажам дека не е дозволено приклучување на атмосферските води, на олуците или сливниците во фекалниот канализационен систем. За тоа постои одделна атмосферска канализација и водите од олуците и од сливниците мора да одат во атмосферската канализација. Таму каде што се приклучени во фекалната, во периодот на поинтензивни дождови настанува преоптоварување на цевките, излевање, можеби кај корисниците ќе направи некој проблем во нивниот приклучок. Значи, олуците не смеа да бидат приклучени во фекалната канализациона цевка. Имам уште едно прашање за крај да појасниме каква е состојбата во главната канализациона цевка во Скопје и дали се сеќавате нешто да сте извадиле од тие канализациони мрежи што е невообичаено барем за обичните граѓани? Да, има интересни случаи, вадени се остатоци, како што реков, од туршија, цели зелки, глави од животни, извадени се цели тоалетни казанчиња, големи камења. Тоа се резултат на несовесноста на корисниците, тоа не може да се случи случајно, нели, некој свесно го фрлил во шахтите, а на нас ни предизвикува проблеми и на корисниците им предизвикува застој во услугата, односно можни запушувања, излевање на канализација и слични проблеми. Апелирам уште еднаш корисниците да бидат внимателни со тоа што го испуштаат во своите тоалетни шоли, а секако во уличните шахти не треба да никој ништо да испушта. Тоа е во надлежност на предпријатието и ние работиме за редовно одржување на тие шахти. Благодарам за разговорот ово утро и за сите овие корисни информации. И благодарам и на вас. Се надевам дека сите оние кои што не гледаа можеа да заклучат од овој разговор дека всушност сите оние отпадоци кои што не се во домот не треба да завршуваат во канализацијата, туку во соодветната корпа за отпадоци и секако ако се соочите со ваков проблем, не преземајте мерки во своји раце, туку секако обратете се кај екипите на јавното предпријатие Водовод и канализација.